Почнуваме со регионалните вести. Освен што поради обилните дождови беше одложена сеидбата на пченката, влагата во почвата поволно ќе влијае на годинешниот труд на градот Тетовец, компирот и пиперката. Невообичаено дождливата пролет ќе донесе богат принос на пченицата во Полошко, тврдат стручните лица. Влагата во почвата поволно ќе влијае на годинешниот род на гравот Тетоец, компирот и пиперката, а единствената негативна последица од обилните дождови оваа пролет што паднаа во Полошко е што беше одложена сеидбата на пченката. Како што ни изјави советникот за поледелство при регионалната единица на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделието во Тетово Бранко Карапеовски, фармерите нема потреба да стравуваат, дури ни за денешниот дошт, кој дополнително позитивно ќе влијае на веќе пораснатите култури. Оваа година бевме сведоци на една пролет која што беше пропратена со многу дождовни денови, дури регистрирани со врнежи од околу 50 литри на метар квадратен паднато дош. Тоа во еден момент ги заплаши фармерите, меѓутоа се реперкуира на пролонгирањето на пролетните култури, на сетвата на пролетните култури, конкретно во нашиот Полошки регион, на пченката, која што е традиционално се засејува од 24 април до 5 мај завршува сетвените активности, потоа настапуваат активности во смисол на расадување на посадочниот материјал кај градинарските култури. Не е вообичаено дождливата пролет ќе донесе богат принос на пченицата во Полошко, тврди советникот Карапеовски. Според неговите проценки, жетвата годинава ќе започне од 5 до 10 јули, доколку тој период се задржи суво и стабилно време. Многу благопријатно од дождовните денови или дождот влијаеше врз есенските посеви, конкретно врз житните култури, кои што од нашите теренски испитувања, теренски активности, што така речи секојдневно ги изведуваме, дојдовме до една констатација која што не погрешива, дека оваа година ќе имаме и фармерите треба да очекуваат рекордни приноси на пченица, заради тоа што во периодот од 10 до 20 мај, кога настапува фенофазата на млечна зрелост или налевање на зрно на пченицата, имаше доволно процент на влажност во почвата да ја искористи ја растенијата, односно културата пченица, и класот е добар, пченицата е во многу добра вегетациона кондиција, што даваат простор да размислуваме дека ќе има многу повисоки приноси и поквалитетно зрно за мелничките индустрии кои што ќе им одговара. Да направам една компарација со изминатите години, каде што просечниот принос по единица површина за пченица се конкретно ќе нам поменам, ако изнесувало од 3,5 тони до 5 тони по хектар пченица, оваа година мислам дека ќе оборат рекорд нашите фармери и производители на житни култури, посебно на пченица, затоа што независно од која сорта, посебно ете ќе напоменам апачи, која е високородна сорта пченица, таа може би од годинава да достигне и до 7 тона по хектар. Единствената опасност која се крие во неповолните временски услови е појавата на болести кај градинарските култури. Доколку продолжат дневните температурни варијации со студени утра и многу топли денови, советникот Карапеовски посочува дека е можно да се појави болеста пламеница, но тој оптимисти се надева на стабилизација на температурите и нивен постепен пораст од среда, како што предвидуваат од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. На лидерската средба која се најавува за деновиве нема што да се понуди за излез од кризата. Таква средба би била несериозна и не верувам дека ќе се одржи. Ова на брифинг со новинарите го изјави лидерот на ДПА Амин Духтачи по вчерашната ифтарска вечера, која традиционално ДПА ја одржува во Тетово. Лидерот на ДПА Амин Духтачи не верува дека ќе биде одржана лидерска средба која беше најавувана за неделава. Според него таквата средба би била несериозна. Нема што да се понуди за излез од кризата. Странците 4 месеци не успеа да не седнат на заедничка маса. Зошто сега би се одржала таква средба, кога ставовите на политичките партии за многу прашања останаа исти, тврди Тачи.
по традиционалната ифтарска вечера која ДПА ја организира во Тетово. Тачи на брифинг со новинарите. Истакна дека решението за излез од политичкиот ќорсок е долгорочно. Тој смета дека треба да се формира широка коалициона влада, но министерските места кои би припаднале на албанските партии да бидат поделени подеднакво на ДУ и ДПА. Ваквата влада според Тачи би требало да го организира и одржи пописот кој би гарантирал за прочистен избирачки список, кој како што рече, сега делува збунувачки дури за самата Државна изборна комисија. Доколку се прифатат ваквите барања, би било невозможно да се одржат избори на есен, ниту пак во март наредната година заедно со локалните. Најверојатно парламентарните избори би биле на редовниот термин во 2018 година или пак неколку месеци порано, ако за тоа се постигне консензус од политичките партии, смета претседателот на ДПА. Тој во КУС изјави пред камерите, кој повтори ставот дека политичката криза е виртуелна и е многу поголема пред да биде потпишан договорот во Пржино. Политичката криза е виртуелна, во Македонија имаме меѓуетничка криза. Речението за оваа криза го гледам во договорот меѓу македонците и албанците кој е дел од платформата на ДПА. Некои не прашуваат зошто толку време не можете да ја имплементирате таа платформа, затоа што ДПА сака оваа платформа да ја имплементира по демократски пат, во рамки на институциите. Според Тачи, најголемата политичка катастрофа е враќањето на старата влада, чекор кој придонесе да се влоши кризата. Ваквите потези на владачките ДУ и ВМРО ДПМН може да ја предумисла ДПА, да излезе од секакви преговори за излез од политичката криза, изјави Тачи. Градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта престојува во 6-дневна официјална посета на Народна република Кина. Таму како дел од македонската делегација ќе учествува на меѓународна конференција на локални лидери од европските земји. Градоначалникот на општина Гостивар Невзат Бејта од вчера престојува во официјална посета на Народна република Кина. Бејта е дел од делегацијата на заедницата на единици на локалната самоуправа на Македонија, која во Кина ќе биде до 18 јуни. На агендата на македонските представници, меѓу другото, е впишано и учество на конференција на локални лидери од европските земји. Конференцијата ќе се искористи за размена на искуства, практики и знаења поврзани со локалното владење. Исто така, предвидени се и посети на престижни меѓународни компании од областта на информатичко-комуникацијската технологија. Како што соопштуваат од Службата за информирање на Општина Гостивар, пред стартот на посетата, гостиварскиот градоначалник остварил средба со кинескиот амбасадор во Република Македонија, Вен Женшун, на која се разговарало за деталите околу престојот. Бејта во Кина е заедно со градоначалниците на Скопје и Куманово, Коце Трановски и Зоран Дамјановски и директорката на ЗЕЛС Душица Перишик. Во делегацијата има и представници на бизнис секторот од Гостиварско. Компанијата Ева на Македонија спроведува едукативен проект за доближување на девојчињата до техничките дејности. Денес дел од вработените во Тетовскиот центар дојдоа со своите деца за да ги запознаат со нивните работни места. Вработените во Корисничко-енергетскиот центар во Тетово на Ева на Македонија денес на своите ќерки им ги покажаа своите работни места, при што девојчињата има можност да видат како минува работниот ден на нивните родители. Активноста е дел од едукативен проект на компанијата за доближување на девојчињата до техничките дејности. Девојчињата на возраст меѓу 8 и 18 години изработуваа проекти со што се уверија дека техничките професии не се само привилегија за момчињата. Оваа програма на најмладите учесници му возможува да се запознаат со техничките науки и да развијат интерес за нив, а на поголемите повеќе информации пред носењето на одлуката каде ќе го продолжат своето образование. Еве моментално како работи калкулаторот без батерија. Значи тука можете да видите како има одреден напон со преку компирите што сме ги поврзали. Значи од прилика имаме напон околу 3 волти, значи еден компир ни дава еднонасочен напон околу 1,5 волт. Јас сум Теодора Петровска и денеска дојдовме кај нашите родители на работа за видиме они која работа извршуваат и во какви услови работаат. И низ разни експерименти дојдовме до сознание за како добиваме електрична енергија и ни кажа зашто е важна струјата во нашиот живот и како се добива струјата.
Јас се викам Јелена Апостоловска и дојдов на работа ка татко ми, каде што ни презентираја проект, односно како се создава електричната струја. Исто така и ни направија проект и со различни експерименти на некаков посебен начин не објаснува како се создава струјата и исто така и не праша исто така и како би живееле без електрична струја, но немаше одговор затоа без електрична струја не можеме да живееме и така да исто така и ни преку некои експерименти ни го објаснува како сега на пример преку компири ни објаснува како е на мал начин да се создаде струја на ето преку компири. Така, дали ќе се виде интересно и дали ќе сметаш дека ова може би било твоја идна професија? Епа може, затоа што не е тешко многу, лесно. Од ЕВА на Македонија велат дека во првата фаза на едукативната програма со ќерките на работа се опатени само женски лица, бидејќи статистиката покажува дека кај нив има помалку интерес за техничките професии. Ваквите интерактивни активности и партнерства им помагаат на вработените да ги насочат децата кон иднината за која тие сонуваат и да ја откријат важноста и можностите на балансот меѓу работата и семејниот живот. Соќерките на работа е проект за прв пат креиран во 1992 година во Њујорк, Соединетите Американски држави. Првата официјална прослава на денот е организирана во април 1993 и од тогаш 37 милиони деца од целиот свет учествуваат во овој проект. Неколку години подоцна во проектот се вклучени и момчињата, па така прославата на овој ден станува интернационална, непрофитабилна програма во САД, Канада и Австралија. Кражба и сообраќајна незгода бележи полицискиот билтен. Од полицијата информираат и за засилените сообраќајно-контролни активности. 55-годишен гостиварец вчера пријавил дека помеѓу 11 и 12 овој месец за сега непознати сторители извршиле кражба во стан на улицата Гоце Делчев во Гостивар, кој го користел како деловна канцеларија на неговата проектантска фирма. Неверојатно со употреба на соодветен клуч калаус, тие отвориле металната блиндер врата и по влегувањето внатре од работно биро одзеле лаптоп со торба и црна торбичка во која се наоѓал пиштол Зиг Зауер, калибар 9 мм со две рамки со вкупно 30 куршуми, кој го поседувал со валидна дозвола. Со одземеното незабележани од никого се оддалечиле од станот. Извршени увити се работи на целосно расветлување на пријавеното и на откривање на сторителите, соопштуваат од СВР Тетово. Полицискиот билтен бележи и сообраќајна незгода. Имено вчера околу 15 часот на улицата Илинденска во Тетово се случила сообраќајна незгода во која учествувале три патнички возила, од кои две паркирани и едно во движење Голф со тетовски таблици управуван од 20-годишен тетовец и поло исто така со тетовски таблици паркирано од 37-годишник од Голема Речица и Гријат Ховер со италијански таблици паркирано од 24-годишник од Мерово. Нема повредени во незгодата, додека вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. По извршениот увид се утврдува причината и се друго во врска со незгодата. Првично причина е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење. Инаку и викендот што измина секторот за внатрешни работи Тетово продолжи со засилените сообраќајно-контролни активности на подрачјето, а во фокусот повторно беа возачите почетници и возилата со истечена регистрација. Само во саботата на Тетовско-Гостиварското подрачје биле откриени 17 лица кои ги управувале возилата без возачка дозвола, 12 од Тетово и 5 од Гостивар, 6 возила со истечена регистрација и 2 возачи почетници. Вчера пак во Гостивар се откриени 2 лица без дозвола и 3 возила со истечена регистрација, а во Тетово 5 нерегистрирани возила и 2 возачи почетници, кои не ги почитувале прописите што се однесуваат на оваа категорија учесници во сообраќајот. Ваквите и другите видови прекршоци констатирани во текот на викендот биле заокружени со 100 адекватни поднесоци, прекршочни и платни налози. Крводарителна акција по повод Светскиот ден на крводарителството 14 јуни ќе организираат Обштинската организација на Црвениот крст Тетово и Институтот за трансфузиологија на Република Македонија. Сите граѓани кои сакаат да даруваат крв истото можат да го сторат утре во периодот од 9 до 16 часот во службата за трансфузиологија при клиничката болница во Тетово.
Од ноќеска на полнош бензините поевтинуваат за половина денар до денар по литар, а цената на дизел горивата остануваат иста, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските цени на нафтените деривати во просек за 0,24%, изголемување на малопродажните цени за 0,11% во просек. Малопродажната цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 63,5 денари, Евросупер БС98 ќе чини 65 денари. Малопродажните цени на евродизел ДЕ5 и на екстралесното масло за домаќинство Л1 остануваат исти 50, односно 38,5 денари за литар. Новата цена на мазутот М1НС ќе изнесува 21,619 денари за килограм. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со Законот за празниците на Република Македонија, 17. јуни 2016 година петок, Духовден, е неработен за граѓаните од православна вероисповед. Федералното истражно биро соопшти дека човекот кој уби 50 луѓе во еден гей клуб во Орландо, Флорида и телефонирал на полицијата пред да го изврши нападот, при што изразил лојалност на милитантната група Исламска држава. Станува збор за 29-годишниот Омар Матин, роден во САД со потекло од Афганистан. Тој одговорен за најголемото масовно убиство во американската историја, бил убиен во престрелка со полицијата која влегла во клубот 3 часа откако го почнал убивањето. Според полицијата тој носел пушка и пиш и откако влегол во клубот почнал да пука, пошто околу 3 часа држел неколку мина заложници. Американскиот председател Барак Обама го осуди нападот, оценувајќи го за акт на терор и на омраза. Обама издаде наредба знамето на САД на Белата куќа, сите јавни згради, бродови на американската морнарица, амбасади и конзуларни представништва во странство да бидат поставени на половина копје. Вооружено лице кај кое било пронајдено оружје и кое на полицијата е рекло дека тргнало на геј парада во Лос Анджелес, било уапсено во близина на тој град. Полицијата во Санта Моника реагирала на пријава за сомнително лице пошто во неговото возило биле пронајдени пушки, муниција и танерит, експлозив што се користи за изработка на бомби. Полицијата соопшти дека не нашла докази за никаква негова поврзаност со лицето што го изврши масовното убиство во геј клубот во Флорида, при што загинаа 50 луѓе. Председателот на Европскиот совет Доналд Туск изјави дека ќе бидат потребни најмалку 7 години за да се спроведе процесот на раздвојувањето на ЕУ со Велика Британија, доколку на референдумот од 23 јуни мнозинството британци се определат за Брекзит. Според него проблем во ваквиот процес, што е непознат за Брисел затоа што никој досега не ја напуштил Унијата, ќе биде воспоставувањето на новите односи на ЕУ со сега одцепената Британија и со секоја од преостанатите 27 земји членки поединочно. Тој смета дека овој процес би можел да трае најмалку 5 години и забележува дека не е воопшто сигурно, оти на крајот тој ќе биде успешен. Франција воведе забрана за алкохол за време на надпреварите од Евро 2016 поради големите инциденти што се случија меѓу руските, англиските и француските навивачи за време на викендот. Владата во Франција најави забрана за алкохол во близина на сите стадиони каде што ќе се одигруваат надпреварите од Европското првенство како и во фанзоните. Голем број инциденти деновиве се случија во Марсеј и надвор од стадионот Велодром, во кој беа вклучени навивачите од Русија, Англија и Франција. Денес имавме облачно, посвежо и врнежливо време. Утринската температура се движеше од 8 до 16, а дневната од 16 до 25 степени. Утре не очекува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Утринската температура ќе се движи од 7 до 15, а дневната од 15 до 26 степени. Ви благодариме што и овој пат бевте со нас. Пријатно!